Свекарва ме прашува, а што слават? Па велам, мамо, знаме ставаат на НАТО. Па вика, влеговме ли во НАТО? Не. Е па, какво знаме тогаш? Не, срамот за да го скријат го правеа тоа. Ама тоа беше прослава без народ. Тоа беше прослава на исплашени луѓе кои се преправаа дека се радосни. А знаја дека сите ние дома се тревожевме заради тоа Република Северна Македонија.